Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Ребалансот на буџетот за 2020 година има една јасна цел. Забрзување на процесот на опоравување на македонската економија преку финансирање на мерките за надминување на последиците од корона кризата. Многу поважно, овој ребаланс ќе возможи брза трансформација, но и изголемување на конкурентноста на македонската економија. Со ребалансот, приходната страна на буџетот се намалува за 11,5% и истата изнесува 196,8 милиарди денари, додека расходната страна се зголемува за 1,4% и истата изнесува 242,9 милиарди денари. Буџетскиот дефицит е проектиран на 6,8% и е во линија на проекциите на Европската комисија. Преку вчерашниот ребаланс со дополнително 3 милиарди денари на COVID програмата, владата предводена од СДСМ креира мерки за стимулација на приватната потрошувачка со цел поддршка на македонската економија, но и македонските производи и услови. Овој ребаланс со дополнителни 600 милиони денари за Министерството за економија овозможува и поголема поддршка на македонскиот туризам. За социјална заштита, поврзана со ефектите од COVID-19, се распоредуваат 350 милиони денари, а исто толку и за Фондот за здравство. За Министерството за здравство обезбедуваме 300 милиони денари за да ги зајакнеме здравствените капацитети за откривање на болести преку обезбедување на техничка експертиза, лабораториска опрема и системи за откривање на случаи во согласност со упатствата на Светската здравствена организација. За Министерството за образование обезбедивме дополнителни 350 милиони денари во COVID програмата со цел да им помогнеме на нашите млади да се стекнат со IT и дигитални вештини кои ќе им овозможат брзо вработување во новата економија. Алоциравме 150 милиони денари за исплата на надоме за невработеност во Агенцијата за вработување и 60 милиони денари за национално кофинансирање за нова кредитна линија преку Развојната банка на Северна Македонија. Други поголеми расходи се за исплата на платите, проектирање на ниво од 30,2 милиарди денари или за 0,4 милиарди денари пониско. Расходите за стоки и услуги се намалени за 1,8 милиарди денари во однос на планот за 2020 година, а тековните трансфери се планирани на ниво од 166 милиарди денари или за 9,6 милиарди денари повисоки во однос на планот за 2020 година, како резултат на обезбедување на средствата за економските мерки. Капиталните расходи се планирани на ниво од 19,5 милиарди денари или 4,2 милиарди денари пониски во однос на планот за 2020, што е всушност на ниво на максимално реализирани капитални расходи во изминатите 10 години. Финансирањето на буџетскиот дефицит ќе се сервисира со полни средства од меѓународни финансиски институции, повлекување на средства на домашен пазар преку државни хартии од вредност, како и со излегување со евроврзница на меѓународниот пазар на капитал. Очекувањата за економскиот раст се минус 3,4%. Почитувани граѓани, кризата од коронавирусот може да биде и одлична можност за сите преку сетот на економски мерки. Сите заедно ги поставуваме темелите за трансформација на македонската економија. Заедно ќе излеземе од оваа криза уште похрабри, уште посилни. Ви благодарам. Ви благодарам. Имаме едно прашање од телевизија Алсат М, од новинарот Мефаили Смаили. Во интерес на јавноста е да знаат зошто СДСМ и нејзините министри во владата не побараа да се пренаменат парите на партиите во ребалансот на буџетот. Мислам дека прашањето е на место, но вистината е дека функционерите на Социјалдемократскиот сојуз, како и заставот за намалување на платите во администрацијата и заставот за пренамен на средствата за финансирање на политичките партии, беше многу јасен. Имаше такво барање за намалување или скрос укинување на истите, но не се постигна консензус и секако владата е колективен орган на одлучување и како таков само преку консензус се носат одлуки.